Општина Прилеп прави и еден проект за рекреација на нашите граѓани од нашата општина, нови перспективи, нови можности, кои што до крајот на годината ќе биде направен и тој проект. Мислам дека Вештачкото езеро и повторно за граѓаните ќе биде секогаш символ на нашиот град и гордост за прилепчани. Веќе сакаме да го означиме и овој ден каде што веќе и бербата од пред неколку дена е започната на тутунот, се со цел да покажеме дека има вода за земјоделците, но и да не заборавиме дека сепак фокусот кој што го имаме ние е основен и е насочен токму кон самите производители, се со цел за едно квалитетно производство, за едно конкурентно производство. Токму во овие наши краеви многу јасно знаеме дека имајќи поволна клима, имајќи добра почва, секако водата е најнеопходна. Затоа велиме дека вода од Прилепското езеро има доволно, онолку колку што е потребно за наводнување на земјоделските култури. Во моментов, во акумулацијата Прилеп има акумулирано 3 милиони 500 илјади метри кубни вода, што претставува нешто помалку од 60% од расположивиот инсталиран капацитет од 6 милиони и 30 илјади метри кубни, што укажува на успешна сезона за наводнување за сезона 2020 година. Наводнувањето е во тек, значи сезоната ја започнавме со околу 4 милиони 500 илјади метри кубни вода, до овој момент се некаде потрошени околу милион метри кубни вода. Во последниот квартал од претходната година, од 2019 година, комплетно се заврши еден крупен проект за реконструкција на темелен испуст на брана, што е проект од круцијално значење за овој град и од безбедносен аспект.